Гостите неодамна беа презентирани резултатите од истражувањата реализирани во рамките на проектот Дешифрирање на самиот текст на каменот од Розета. Каменот од Розета е еден од најпознатите текстуални артефакти од Стариот Египет, што е предмет на голем број проучувања и истражувања во научниот од ова подрачје. Името го добил според местото каде што е ископан, тоа е Розета, односно Ел Рашид на арапски. Откриени од некој француски војник кој работел на ископување фортификациски објекти за потребите на војската на Наполеон во текот на неговата кампања во Египет во 1799 година. По краткотрајниот воен спорт, Египетската војска, која ја добива војната, склучен е мировен договор во Александрија во 1802 година. Средбите на овој договор, добра и артефакти што ги поседувала француската војска, им припаднале на британците. Врз основа на тоа, каменот од Розета е однесен во Англија, каде што и ден денес се наоѓа и еден од најпознатите експонати на Британскиот музеј во Лондон. Значењето и интересот што каменот од Розета го побудил во научниот свет се заснува на тоа што на него е напишан посебен декрет, според современата наука издаден од свештениците за величање на фараонот Птоломеј V Епифан Евхаристос, една година по неговото крунисување, поточно од денешниот календар на 27 март 96 година пред нашата ера. Посебен интерес излегува поради тоа што овој декрет е напишан со три писма, и тоа со хиероглифи, со така наречено демотско и со античко грчко писмо. Врз основа на текстот напишан со античко грчкото писмо, познатиот француски научник Шамполион во 1822 година го дешифрирал хиероглифското писмо, употребувајќи античко египетски јазик за звучување. Почетокот на 20 век била општо прифатена тезата дека на каменот од Розета се употребени три писма на три јазика. Поради тешкотиите со определување и дефинирање на третиот јазик, кој што е користен при пишувањето на средниот текст на каменот, во првата декада од 20 век почнува да доминира тезата дека на каменот се употребени три писма и два јазика. На овој начин, сегашната наука застапува гледиште дека за да се напише декретот на каменот од Розета на античко-египетски јазик, се користени две писма – хироглифско и демотско. Предпоставка во ова истражување е дека при пишувањето на текстот на каменот од Розета употребени се три писма, но на три јазика, и тоа античко-египетски, напишан со хиероглифско писмо, античко-македонски, напишан со демотско писмо, и античко-грчки, напишан со античко-грчко писмо. Оваа предпоставка се заснова врз тоа што тогашните владетели на Египет, династијата на Птоломеите, потекнуваат од Птоломеј Сотир, генерал на Александар Македонски, односно антички македонци. И според сознанијата на делот современата наука, античките македонци зборувале на јазик различен од античко-грчкиот, а повеќе од очигледно е дека тие морале да знаат да пишуваат и да читаат на својот јазик. Предпоставка е дека писмото што тие го користеле е писмото употребено во средниот текст каменот од Розета, што денес во научните кругови е познато по терминот демотско писмо. Предпоставката добива на веродостојност ако се земе предвид дека демотското писмо било во универзална употреба во тогашниот писмен дел на светот, односно се употребувало и во тогашна Персија и Египет за пишување на државни документи, документи за имотноправни работи, научни текстови, поезија и проза. Наша основна предпоставка е дека, имајќи во предвид политичката ситуација на Египет во тоа време, односно дека по нов период со Египет владеала династијата Птоломеи, која по потекло била македонска династија, потомци на првиот Птоломеј Сотер, чувен генерал на Александар Македонски, и дека логично, ако во еден период од повеќе од 120 години веќе владеала Птоломејата власт во Египет, логично би било да службениот јазик на тогашната држава Египет биде јазикот на Птоломејите, односно јазикот на античките македонци.
Наша основна предпоставка беше дека средниот текст на каменот од Розета најверојатно е запишан со писмо кое го представува службениот јазик на Птоломеите во тоа време во Египет, односно на античко-македонски јазик. Второ прашање беше одготнување на основните знаци на употребеното писмо. Основни карактеристики на тоа писмо беа дека е тоа слогово писмо, и тоа од типот на слогови согласка, самогласка, дека е напишано, дека се пишува од десно на лево, слично како што се пишувале и хероглифите, дека е напишано во една континуирана низа, без расстојање меѓу зборовите, без голема буква, без почеток и крај на речениците, без интерпункциски знаци. Исто така, можеме да воочиме дека самиот запис повеќе личи на ракописно писмо, околку на печатено. Значи, многу проблеми кои на почеток моравме да ги решаваме, тргнувајќи од идентификација на основните знаци кои го сочинува тоа писмо. Идентификувавме 26 знаци со кои се запишувале слоговите кои почнуваат со согласка, а завршуваат со самогласка. Исто така идентификувавме и правило за начинот на пишување на слоговите, слоговите, односно за приклучување на самогласката кон согласката, во зависност од тоа во каква форма е запишан знакот на рамнината за пишување. Тоа правило во голема мерка ги редуцира, го редуцира бројот на непознатите знаци. Ако за слоговите писма е карактеристично дека се потребни околу 150 до 200 знаци, во предметното писмо ние констатиравме дека, уважувајќи го правилот на ротација на пишување на слоговите знаци во рамнината на пишување, бројот на непознати знаци се сведува на помалку од 40. Воочивме, идентификувавме знаци за пишување на изолирана самогласка, значи за пишување на некои изолирани согласки кои често се употребувани во јазикот, како и едно додатно правило за пишување на лигатури. Односно, поред пишувањето на знаците еден до друг, ние воочивме на многу места пишување на знаците еден врз друг или еден над друг. Овие форми на запис на одредени изрази ги нарековме лигатури, што предпоставивме, а покасно и докажавме, дека е посебна карактеристика за изразување на јазикот кој се запишува, односно на јазикот на античките македонци. Со вака дефинирани правила на пишување, со идентификување на скоро сите согласки и самогласки од диалектите на денешните јазици на Балканскиот полуостров, посебно на македонскиот јазик, ние веќе со дефинирањето на така наречената слогова азбука бевме спремни за да преидиме на озвучување на идентификуваните знаци. Тоа беше втора фаза на нашиот труд. Додека првата фаза не е отпорна на критики, бидејќи секој може да се увери во нашата исправност на идентификуваните знаци, тие се така чврсто запишани на каменот, веќе преживеале 2000 години. Втората фаза веќе бараше многу по-големи напори да на идентификуваните знаци им дадеме соответна звучност. Втората наша предпоставка беше дека
озвучувањето на идентификувањите слогови и знаци ќе го направиме со помош на зборови кои ќе ги идентификуваме во предметното писмо, а ќе ги споредиме со зборови од живите диалекти на македонскиот јазик, односно на јазикот на истата таа територија на која што е и оформен јазикот, на кој што е записан текстот на каменот од Розета.